Еве, јас би сакал да изразам задоволство што правниот факултет е всушност едновремено заеднички домакин на овој настан со Институтот за човекови права, а ево доменот на реформата на самиот судски совет, инаку да потенцирам дека ние како факултет имаме подпишено меморандум за соработка со судскиот совет. Ја изразувам таа јавна благодарност бидејќи имаме судии кои што се дел од нашите наставни активности како воредни професори, насловни звања кои што имаат, и исто така судии кои што се вклучени како стручњаци од пракса. Она што е важно за нас е, бидејќи и преку со една символика ја отстапуваме оваа судница, се однесува на самото судство, и ќе имаат и можности нашите студенти да присуствуваат нова дебата и со стручњаците да едноставно да споделат и некои своји мислења во однос на тековните реформи. Јас имам забелешка што веќе скоро три децении кај нас се зборува за реформа на судската власт. Сметам дека во една стабилна држава трите основни власти, законодавната, судската и извршната власт, треба да бидат стабилно поставени, односно може би пред околу три децении сите овие работи требало да бидат добро, прецизно, јасно поставени. Втората забелешка е што иако се ова системски закони и се носат претежно со двотретинско мнозинство, сепак треба да одлучуваат стручњаците, односно помалку политичките партии да вмешуваат прсти во овие работи. И како што ние имаме некаква универзитетска автономија, предпоставувам дека и правосудните системи, односно судската власт, би требало да има автономија и тие да го имаат последниот збор како тие би се реформирале и како би се направила најквалитетно таа интерна контрола внатре во судството. Зборувам воопшто во правосудниот систем, односно го вклучувам овде и обвинителството. И секако, тоа е веќе системско прашање, како да се ослободи судството и обвинителството од останатите две власти, односно од нивното влијание од законодавната и извршната власт. Но јас ќе повторам, како професор по политички систем, мене ми е жал што во Македонија ние постојано зборуваме за реформи и експериментираме со различни решенија. Компаративните искуства може да ни помогнат и да направиме еден вистински стабилен систем. Овде во тој систем ја вклучувам и судската власт и се надевам дека со помош на Европската унија, нивните искуства, конечно ќе се стабилизираме во тој дел. Дали новите реформи ќе ги решат проблемите во судството? Не можам да ви одговорам со да и со не. Меѓутоа, со сигурност можам да кажам дека се прават обиди во таа насока. И еден од тие обиди е и на Институтот за човекови права, кој што судскиот совет, кој што еден од органите кој што бира, разрешува, дисциплински гони суди, е под постојанен мониторинг веќе неколку години во делот на она што значи транспарентност, ефикасност и ефективност, и да се надеваме дека промените и во самиот состав на судскиот совет и во однос на она што значи законско решение ќе доведат до промени во насока на позитивна оценка од страна на Европската комисија. Точно е дека има разлики во она што како работни групи се предлагаше во текстот на Законот за судови и дека дел од членовите не се така како што беа изготвувани. Меѓутоа, во крајна линија, тоа е работа на предлагачот на Законот. Тој јас носи одговорноста и ризикот за промените и ќе видиме како понатаму тоа ќе се одвива. Што се однесува до работата и до Законот за судски совет,
тој сеа се чека мислењето на Венецијанска комисија и тука имаше одредени промени. Промените беа највеќе во насока на промена на начинот на работењето на самиот судски совет во делот на она што значи професионалност или полупрофесионалност. Причините за тоа од страна на работната група, од страна на невладиниот сектор, од страна на самите суди беа презентирани во јавноста. Во оваа насока сега имаме одредени промени, ќе видиме и какво ќе биде мислењето на Венецијанска комисија. Ја се надевам дека и позицијата и опозицијата на крајот ќе смогнат сили законот со една конструктивна дебата во собрание да поди политички договарања во насока на презентирање на состојба дека не може да се расчистат работите. Ако Македонија сака да влезе во ЕУ, ако Македонија сака да презентира дека оди чекор напред од заробената држава, ја одзаробува. Прво и основно треба судството да го одзароби од состојбите кои што се оценети како негативни. Точно е дека има и позитивни ситуации во насока на одредени промени, меѓутоа граѓаните очекуваат малце повеќе и граѓаните треба и самите во таа насока да размислуваат. Зато и дебатата која што е денеска организираме за поголема транспарентност, отчетност и ефикасност не е само од аспект на мониторирање, туку е и од аспект на овие два закона за кои што зборував и се надевам дека ќе има конструктивна дебата да и граѓанскиот дел, не мислам граѓанските организации, него граѓаните, судиите, обвинителите кои што ќе дојдат, кои што ќе присуствуваат да придонесат во насока на презентирање на нивно мислење, кој што секако мислење понатаму ќе треба одговорните лица и за законот, а и ние како институт ќе ги имаме во предвид и ќе продолжиме понатаму во нашата работа. На мониторирање на судскиот совет ние имаме грант од британската амбасада кој што трае и ќе трае уште еден одреден период и ќе можеме состојбите да ги согледаме од сите аспекти. Значи, реформите во судскиот совет, најавените закони за реформи во правосудството, очекуваме да бидат имплементирани во најскоро време. Од една страна, добар дел од овие реформски закони се веќе донесени и имплементирани, по кои постапуваме, меѓу кои и судскиот совет. А во добар дел од најавените реформски закони во делот на правосудството треба да бидат донесени, се најавени и се во процедура за нивно донесување. Во секој случај, судскиот совет како орган на Република Македонија е должен да им обезбеди на граѓаните нова држава поквалитетно, подобро судство и еве со најавените овие законски реформи очекуваме да биде тоа на едно повисоко ниво. Сметам дека денешната отворена дебата во град Штип на Правниот факултет во присуство на колеги суди и обвинители дека ќе допринесе чекор понатаму за да се подигне квалитетот и воопшто судството кое што граѓаните заслужуваат подобро судство во Република Македонија. Кои се добрите, а кои лоши страни од реформите делот на судскиот совет? Па добро, имаме веќе, како што реков, веќе донесени и имплементирани закони по кои што постапува судскиот совет. Очекуваме сите тие нови закони да бидат имплементирани во пракса и да ги видиме првите резултати од новите реформски закони. Како што најавив дека во догледно едно време ќе бидат донесени најавени веќе повеќе закони од делот во делот на правосудството и сметам дека сите тие од сите тие нови реформски закони најавени како европски закони очекуваме да биде подобрено судството во секој случај.